Водостопанство Брегалница, подружница Кочани, од денеска почнува да испушта вода од вештачкото езеро Калиманци, која ќе биде дистрибуирана преку десниот магистрален канал до водокорисниците од регионот, односно ќе бидат наполнети полињата на кои се сее ориз во Кочанско поле. Овој пат водоснабдителната сезона стартува неколку дена порано, бидејќи изминативе години водата се пушташе околу 5 мај. Денес официјално е пуштена водата во хидросистемот Брегалница од брана Калиманци. Во моментот располагаме со 115 милиони метри кубни вода, која количина на вода акумулирана ни гарантира дека ќе имаме успешна наводнителна сезона. Со пораното испуштање на езерото се очекува и порана сеидба на оризот. Во моментот Калиманци има прибрано повеќе од 115 милиони метри кубни вода, оптимална количина за гарантирање на успешна сезона, но и покрај тоа значајна улога ќе има и понатамошната хидролошка состојба на езерото во летниот период, односно дали ќе има врнежи или пак подолги сушни периоди. До сега се наполнети неколку парцели и се посеани стотина хектари со ориз, но истовремено добро влијание имаат и моменталните временски услови за успешна почетна вегетација на оризот. Годинава се очекува да бидат посеани над 4000 хектари со ориз.